Во соседна Бугарија. На телефонска линија треба да го имам господинот Захари Христов од Бугарската Социјалистичка партија. Добро утро, господин Христов, благодарам што ја прифативте поканата да бидете дел од денешниот утренски брифинг. Добро утро на вас и на вашите зрители. Господин Христов, во неделата завршија изборите во Бугарија, но се уште е неизвестно кој ќе ја состави новата влада. Вчера имаше изјава од доскорешниот премиер Бојко Борисов дека отстапува, но следен на листата беше Слави Трифонов. Па каква е состојбата сега со постизборните комбинаторики? Какви се изгледите? Кој ќе состави влада и дали вашата партија веќе е дел од преговори за составување на нова влада? За момента е доста трудно да се каже какво може да стане во сегашната ситуација. Със сигурност ГЕРБ изпитва трудности да направи правителство. В момента дори с подкрепата на ДПС това е трудна задача, дори невъзможна. Сега друг е въпросът, че останалите парламентарно представени партии дали ще могат да се разберат за правителство спрямо всички техни програми, защото така на места се различават доста. Друг е момента, вече започват така търкания между по-малките партии, забелязваме, и мисля, че до седмица-две ще има яснота дали въобще ще има ново правителство или се отива към нови избори. Каков е вашиот, то поточно ставот на вашата партија? Кој преферирате да ја состави новата влада? Зборуваме за она што се актуелни резултати, она што е реална состојба. Ами, Българската социалистическа партия не е лидерска партия, тя е трябва да се състои. Просто след като мине национален съвет на партията, ще се излезе с решение, което ще покаже каква е позицията на партията и тогава ще стане ясно дали БСП има шанс да влезе в правителство или ще остане като опозиция. Господин Христов, вие бевте кандидирани на листата на БСП за избор на пратеник с оглед на добиените пратенички места. Каква е состојбата со вашата кандидатура? Ке влезете ли во парламентот? На този етап не. Има други представители, кои с преференция, някои от тях ще влязат и ще представят гражданите от Пловдивска област, където аз участвах. Она што е во моментов кај нас барем тема на разговор е нашите односи, односно односите на Северна Македонија и Бугарија и ова ново настанато кочење, ако може така да се каже, од страна на Бугарија. Па каков е вашиот ставот на вашата партија за овој потек на доскорешната владеачка гарнитура, меѓу другото и на доскорешната реторика која беше упатена кон Северна Македонија? До момента не мога да говоря относно реториката на ГЕРБ спрямо Северна Македонија, но така лично моето мнение е, че трябва да се избегне езика на омразата и следователно, след като сме назначили комисия двустранна от историци, просто трябва да ги оставим да си свършат работата, да работят спрямо историята и да излязат с най-доброто решение и за двете страни. Но каков е ставот на БСП, на вашата партија за ова прашање? Дали воопшто е можно омекнување на ставот или промена на ставот на Бугарија кон Северна Македонија при промена на силите внатре во Бугарија, односно при промена на партијата на власт? Пак казвам, БСП е колективен орган, Националния съвет, който излиза с решение. Там се гласува и не може да се определи от един човек каква ще бъде позицията на партията. Това е и демократичността в тази партия. Ако членовете на Националния съвет, мнозинството от тях преценят, че дадена позиция спрямо Македония е по-добра, тогава ще излезем из колективно решение. Господин Христов, би морала да ве прашам и за вашата партија, која веќе споменавте дека е опозиција веќе 12 години, па прашањето ми е како ќе работи вашата партија на повторно добивање на довербата на граѓаните во Бугарија, ако ги земеме предвид овие изборни резултати во кои партијата на новинарот Слави Трифонов, ке кажам, изненадувачки изби на листата. Определено резултата на Слави Трифонов е впечатляващ за тие избори. За всички беше изненада. Мисля, че ако изборните платформи на останалите партии извън ГЕРБ съвпаднат или се направят компромиси с някои позиции от тях, мисля, че може да съставят правителство заедно с Слави Трифонов, включително и БСП. Това е въпрос на компромис от страна на всички останали партии, освен ГЕРБ. Господин Захари Христов, благодарам што одвоивте време да се јавите во денешниот утрински брифинг. Ќе се слушнеме повторно за 2-3 недели, како што кажавте, кога ќе има и конечен одговор на прашањето кој ќе состави нова влада и каков курс ќе заземе новата политика и новото раководство на бугарската влада. Ви благодарам што одвоивте време за денешниот утрински брифинг. Благодарам и на вас, хубав ден. Тоа беше господинот Захари Христов од Бугарската опозицијска партија, поточно Бугарската социјалистичка партија, која на овие избори беше трета на листата, а втора беше Слави Трифонов, што беше своевидно изненадување, а на прво место заврши ГЕРБ на Бојко Борисов, но се уште нема доволно пратеници и можност сам да состави влада. Веќе видовме во текот на вчерашниот ден дека беше бурно на политичката сцена во Бугарија, но од она што го слушнавме од Христов од БСП, тоа е дека се уште не се знае каков е ставот кон Македонија, не даде конкретен одговор за тоа дали е можно да се промени ставот на Бугарија кон Македонија. Туку рече дека колективните тела и на партиите и на државата ќе одлучуваат, за тоа се повика на историската комисија составена од представници историчари од двете страни кои во моментов преговара и секако спомена за тоа дека треба да се намали, поточно да се избегне говорот на омраза.